Уште 12 патници кои што пристигнале во саботниот лет на Виз Ер од Скопје во Турку биле позитивни на ковид-19, соопштија финските власти. На летот имало вкупно 115 патници, од кои што 95% биле тестирани. На сите патници им се издадени писмени наредби за домашен карантин, што ќе го надгледуваат локалните власти. Ова е трет по ред лет Скопје Турку во кој што беа откриени патници позитивни на ковид-19. На првиот лет на 8 август по доброволното тестирање на сите кои што пристигнаа од Скопје позитивни беа 26 лица, а на вториот, 11 август, уште пет. Вкупно досега на трите лета се регистрирани 42 случаи на коронавирус. Најголем дел од патниците од трите лета биле со патни исправи на Косово и на Финска. Финските власти не соопштија детали за здравствената состојба на заразените и колку од нив се хоспитализирани, но најавуваат можна промена на режимот на патување со високоризичните земји, меѓу кои што ја вклучуваат и Северна Македонија.